Во изминатиот период, Општина Неготино реализираше бројни проекти и активности и преземаше мерки во рамките на утврдените надлежности во насока на подобрување на севкупните услови за живење на граѓаните на Неготинска Општина. Советот на Општина Неготино по одржаната конститутивна седница одржа вкупно 9 редовни и 2 вонредни седници на кои советниците расправаа по прашање од делокругот на работа на овој општински орган. Меѓу другото, донесени се одлуки за утврдување и за донесување на голем број урбанистички планови, одлука за утврдување на потребата од донесување на урбанистичка планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти, одлука за утврдување на цените на локалното комунално предпријатие согласно програмата за комунални дејности и уредување на градежното земјиште на просторот на општината за тековнава година, одлука за управување со отпадот, а се донесе и програмата за изменување на програмата за комунални дејности и уредување на градежното земјиште. Советниците го усвоија и правилникот за постапката и критериумите за утврдување на пазарната вредност на недвижен имот, програмата за работа во областта на располагање со градежно земјиште на Република Македонија на подрачјето на нашата општина, програмата и акциониот план за енергетска ефикасност, а беа донесени и бројни други одлуки, решенија и заклучоци. Локалниот економски развој представува одговорност на локалната самоуправа, а тоа значи постојана работа во насока на економско зајакнување на општината преку создавање услови за изградба на нови производствени капацитети во кои ќе се отвораат нови работни места. Во таа насока локалната самоуправа изврши оформување на индустријската зона Неготино во близина на село Црвени Брегови на површина од близу 30 хектари со земјиште наменето за изградба на откупно дистрибутивни центри за земјоделски производи, како и парцели за изградба на објекти од лесната и незагадувачка индустрија. Неодамна, две од понудените 6 парцели беа продадени на компанија од Русија. Доколку се постигнат очекуваните ефекти, се предвидува проширување на зоната со дополнителни 20 хектари. Се работи и на проширување на индустријската зона Дуброво-Тремник со над 80 хектари нови градежни парцели за изградба на објекти од лесната и незагадувачка индустрија, зона во која и досега функционираат неколку други индустријски капацитети и која со проширувањето ќе се заокружи на вкупна површина од 224 хектари. Во соработка со владата на Република Македонија утврдени се и понудени на продажба 28 локации за изградба на винари и други стопански објекти за откуп, складирање, преработка и дистрибуција на земјоделски производи на територијата на Општина Неготино, распоредени на 4 урбанистички планови. Од нив досега се продадени 5 парцели, на кои е предвидена изградба на нови производствени и други капацитети и отворање нови работни места. Според последните податоци од Центарот за вработување, бројот на невработени во Општина Неготино за прв пат после подолг период е драстично намален и изнесува 1106 лица, од кои една третина се пасивни баратели на работа. Иако локалната самоуправа нема директни ингеренции во делот на вработувањето, сепак во координација со владата на Република Македонија, обезбедена е пропорционална застапеност во производствените капацитети на германскиот гигант Drexel Mayer. Досега во оваа фабрика се вработени 430 граѓани од Општина Неготино, со тенденција нивниот број во иднина континуирано да се зголемува. Во Неготино интензивно течат работите од капиталниот проект што локалната самоуправа го реализира во соработка со комуналец со цел за решавање или барем делумно ублажување на деценискиот и најгорлив проблем, недостигот од квалитетна вода за пиење. Со поддршка на владата на Република Македонија и Германската банка за обнова и развој се спроведува проектот за подобрување на водоснабдувањето преку замена на водомерите и реконструкција на старата и дотраена водоводна мрежа, која придонесува за создавање на загуби на течноста што живот значи и до 70% од водата што доаѓа во водоводната мрежа. Во првата фаза со средства од 270.000 евра се врши замена на постоечките со нови 2600 автоматизирани водомери, а обезбедени се и дополнителни 500.000 евра од КФВ банката за реконструкција и замена на водоводната мрежа. Паралелно за задоволување на потребите на граѓаните обезбедени се дополнителни 35 литри вода во секунда од бунарите кај пепелиште. Со реализација на сите овие проекти се очекува во догледно време да дојде до долгорочно решавање на проблемот со недостигот од вода за пиење во општината. Започна комплетната реконструкција на еден од најфреквентните, но и најоштетени патни правци во општината, патот од Имјеник до Долни Дисан во должина од над 4,5 километри. Според проектот, во првата фаза предвидено е вадење на стариот асфалт, тампонирање, проширување на коловозот од 4,5 на 5,5 метри и асфалтирање на патот во должина од близу 3 километри. Средствата во висина од 27 милиони денари се обезбедени од Европската банка за обнова и развој, а инвеститор е Агенцијата за државни патишта на Република
Македонија. Во рамките на програмата за рурален развој општина Неготино од страна на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој е поддржана со три различни мерки. Со средства од 12,5 милиони денари ќе се реконструираат и асфалтираат останатите над 1,5 километар од патот Тименик Долни Дисан. Се работи на обезбедување на 17,5 милиони денари за изградба на патот од Вешје до Горни Дисан, додека 7,5 милиони денари ќе се наменат за комплетно партерно уредување на централното подрачје во Долни Дисан. Со средства од 5 милиони денари од општинскиот буџет се изврши комплетно уредување на централното подрачје во Војшанци. Асфалтирана е вкупна површина од 1800 метри квадратни, при што се уредени неколку улици во центарот на селото, поставени се улични бетонски рабници во должина од 600 метри, на тротоарите се поставени бехатон коцки, а извршена е санација и непостоечкиот бунар, пошто централното подрачје во Војшанци доби сосема нов и модерен изглед. Со изградба на патеки, поставување на бехатон коцки, клупи за одмор и релаксација на местното население, оплеменување на просторот со зеленило, уредување на патека, дворот на подрачното училиште и комплетна реконструкција на селската чешма, се изврши уредување на централното подрачје и во село Курија со реализација на 1 милион и 200 денари општински буџетски средства. Завршија градежните активности за изградба на мултинаменско игралиште во населбата Саат Кула. Во состав на овој спортски комплекс има игралишта за фудбал, кошарка и за ракомет кои ќе представуваат одлична можност за младите и не само за нив, дел од слободното време да поминуваат во спорт и рекреација. Потребните финансиски средства од 7 милиони денари се обезбедени од Агенцијата за млади и спорт, а покрај изградбата на игралиштата поставени се и реквизити и ограда, како и рефлектори со единствена цел терените да можат да се користат и во вечерните часови. Во непосредна близина планирана е изградба и на тениски терени. На улица 11. октомври беше реализиран проект вреден 5 милиони денари обезбедени од Европската банка за обнова и развој со гаранција на Министерството за транспорт и врски, при што се изведе замена на старите и дотраени азбестни со нови водоводни цевки долж целата улица со инсталирање на 45 нови приклучоци, а се изврши и замена на канализационната мрежа со поставување на нови шахти, пошто улицата во должина од 270 метри беше асфалтирана и бетонирана. Во рамките на спроведувањето на годишната програма за уредување на градежното земјиште, градежни активности беа реализирани и во урбаниот блок 5 во Неготино. Станува збор за проект со чија реализација се изврши поставување на водоводна и канализациона мрежа во должина од 220 метри за потребите на жителите кои овде имаат изградено објекти за домување, а паралелно се врши и пробивање на неколку улици во овој урбан блок. Активностите се финансирани од буџетот на општината со финансиски средства од околу 8 милиони денари. Со средства во висина од близу 3,5 милиони денари во населбата Градска Порта се постави водоводна и фекална мрежа за потребите на собствениците кои на тој потек имаат или се заинтересирани за купување плацеви за изградба на индивидуални стамбини објекти и нивно приклучување на мрежите. Новата водоводна линија е изведена во должина од 200 метри, за што се реализирани 1 милион и 800 денари, додека за поставување на канализационата мрежа беа издвоени околу 1 милион и 700 денари. 2 милиони и 700 000 денари беа реализирани за извршување на комплетна реконструкција на кровната конструкција и поставување на нова фасада на подрачното училиште во селото Долни Дисан, со што дојде до промена на изгледот на училиштето и подобрување на условите за одвивање на наставата и престојот на учениците и наставниот кадар во ово училиште. Учениците од подрачното училиште во Тимјеник добија ново игралиште за мали спортови, фудбал, ракомет, кошарка и одбојка. Игралиштето е од голема важност за 68 ученици кои овде можат да ги реализираат активностите по физичко и здравствено образование, а услови да спортуваат и правилно да го насочуваат развојот ќе имаат и други млади луѓе од Тимјеник. Изградбата на игралиштето чинеше 350 000 денари. Активности за уредување на училишниот двор беа спроведени и во основното училиште Гоце Делчев во Неготино. Тука се изврши асфалтирање и поплочување на училишниот двор со павер елементи, а за комплетна реализација на проектот беа издвоени над 1 милион денари. Во основното училиште Страшо Пинџур се изврши поплочување на дворот со бехатон коцки на вкупна површина од 1100 метри квадратни, за што беа реализирани средства во висина од 750 000 денари, а на овој простор се изврши и дислокација на екоучилницата. Во овој период се изведуваат градежни работи за поставување на фасада со термоизолација на стариот дел на училиштето и тоа на површина од 1300 метри квадратни, за што се обезбедени 1 милион и 600 000 денари.
И на подрачјето на Неготинска општина интензивно тече процесот започнат пред две години за легализација, односно вклопување на бесправно изградени објекти. До Одделението за урбанизам поднесени се вкупно 2002 барања за легализација, од кои стручните служби досега имаат комплетно завршено околу 800 предмети. Исто така, во тек е постапката за поднесување барања за потврдување на помошни објекти, оранжерии, објекти за примарна обработка на земјоделски производи, бесправно изградени на земјоделско земјиште, процес кој ќе трае до август 2014 година. До сега во општината се пристигнати 30 предмети за легализација на овие објекти. Во изминатиот период локалната самоуправа набави ново возило за собирање на сметот во руралните средини на територијата на општина Неготино со средства во висина од околу 4,5 милиони денари, а исто така се изврши и набавка на 47 поцинкувани контејнери во вредност од 700.000 денари, кои во зависност од направените проценки и бројот на жителите ќе бидат рамномерно распределени во населените места во општината. Камионот и контейнерите се обезбедени преку спроведување на проектот управување со отпадот во руралните средини, кој општина Неготино го спроведе во соработка и со подеднакво финансиско учество со Швајцарската агенција за развој и соработка. Преку проектот за јакнување на капацитетите за регионално управување со отпад и формирање интегрирана мрежа за управување со отпад со средства од Бирото за регионален развој, Општина Неготино обезбеди вкупно 27 контейнери за собирање на селективен отпад, пластика и хартија. Со средства во висина од 1,5 милион денари, локалната самоуправа реализираше проект за поставување на реквизити на детски игралишта на неколку локации во градот. Реквизитите најпрво се поставија во централното градско подрачје на градскиот плоштад и истите за цело време се посетувани и користени од страна на голем број дечиња. Нови реквизити се поставуваат и на адаптираниот детски забавен парк во населбата Саат Кула, каде што беа поставени и клупи за седење, а просторот беше оплеменет со посадување трава. Тука е поставена и водоводна линија со вода од паралелниот систем за наводнување на дворните површини. Вакви реквизити ќе бидат поставени и на детското игралиште во близина на музејот на град Неготино. Општина Неготино продолжи со поддршка на игралните за деца од предучилишна возраст, луцирани во 7 рурални средини, при што истите добија нови играчки и дидактички материјал, со што се создадени можности за организирање и реализација на воспитно-образовната програма. Овој вид на услуга се покажа како многу корисен во изминатиот период, бидејќи опфаќа повеќе од 120 деца во сите игрални, а поддршка доаѓа и од Министерството за труд и социјална политика за преземање во еден дел на 3 од постојните 7 игрални. Со цел за стимулирање на наталитетот, локалната самоуправа донесе одлука за доделување финансиска поддршка од 7000 денари за секое новородено дете на подрачјето на општината. Според проценките, годишно на територијата на нашата општина се раѓаат околу 250 новороденчиња, од кои по околу 100 се прво или второ родени деца, а останатите 50 се трето и четврто родени бебиња. Се предвидува годишно за реализација на проектот од буџетот на општината да се издвојуваат од 20 до 25.000 евра. Донесена е и одлука за субвенционирање на потрошувачката на комунални услуги, која се однесува на домаќинства кои се корисници на право на социјална парична помош. Корисникот ќе го остварува надоместокот по основ на субвенција на дел од месечната сметка за комунали, доколку редовно ја плаќа истата, а потрошувачката на вода не надминува 15 метри кубни месечно. Висината на месечниот надоместок за субвенција изнесува 350 денари и истиот се исплаќа за секоја платена сметка за комунали. Општина Неготино во рамките на можностите дава континуирана поддршка на археолошките истражувања кои паралелно се одвиваат на неколку локалитети на ова подрачје. Така и оваа година истражувања се вршеа и се вршат на локалитетите Градиште кај Неготино, Бела земја кај Пепелиште и на три локации во село Тремник. Продолжен е и трендот на финансиска поддршка на спортските клубови, поединци и разни спортски манифестации кои се организирани во општината. Во изминатиот период, Општина Неготино реализираше и бројни други проекти и активности, за кои пошироката јавност беше благовремено информирана преку расположливите средства за информирање на граѓаните.